Денеска и утре ОСОГО ќе ги комплетира документите околу регистрацијата на фудбалерот Александар Ѓоргиевски, кој доаѓа од редовите на третолигашот Брегалница Голако Делшево. Ова засилување кое се реализира во 5 до 12 ќе им биде на располагање на тренерите за неделниот натпревар против екипата на Кожув, кој се игра на стадионот Никола Мантов, а во рамките на првото коло на Втората фудбалска лига Исток. Фудбалските стручњаци велат дека Ѓоргиевски е искусен фудбалер од потек кој знае да решава неизвесни натпревари. За ОСОГО ќе претставува значајно засилување, особено во нападот, каде жолто-сините се тенки. Инаку, подготовките на екипата за неделниот старт во Втората лига се завршени, па сега целото внимание е насочено кон противникот од Гевгелија. Стручниот штаб на располагање ги има сите фудбалери, што значи дека нема повредени. Во таква ситуација преостанува со добра тактичка подготвеност да се пружи максимум за да се победи Кожув и да се прокнижат првите три бода. Но сето тоа може да се постигне единствено на зелениот терен. Натпреварот се игра во недела со почеток во 16:30 часот, а влезниците чинат 50 денари.